Ете, ние убаво се позборувавме за време нели на рекламите, сега кога ќе продолжиме и во овој дел по 10 часот. Ќе им дадеме да излечат малку прашање па да видиме како ќе одговорат на она кое што ќе им се падне. Ќе погледнеме и фотографии кои што ќе ги прокоментираат тие со збор 2, ќе имаме и доста уште време да си поприкажеме на теми секако кои што тие им се познати, а може ќе ги прашаме нешто и малку надвор од она кое што тие го работат. Но ајде пред вас се тука едни прашања, па професорке можете вие први да излечете некој прашање кое сакате, потоа Александар ќе подадеш, да. Не се, да не се страшни сега, не знам. Животни прашања, или така да кажем, прашања. ајде некако. Нешто што не е толку поврзано со професијата која што работи. Да. Може со вас, професор, ќе прочитате го на глас за да знаат и гледачите. Точно вака. А кога не ви се допаѓа нешто, дали имате храброст да го кажете вашето мислење или вешто го криете тоа? Вака како професорски. Па професорски би употребила доза на дипломатија, бидејќи луѓето секогаш не сакаат да ја слушнат правата, вистинска страна на вистина или слика за одреден проблем или зависи. Така да многу внимавам како пристапот е многу важен, како ќе се обратиш дека секој има различен карактер и тука, значи, малце користам доза на предпазливост при бирање на зборови, како да се соопшти веста, да не биде нагло. Така. Да не биде како шок за особата. Туку така некако така, да малце во зоблена форма, со поблаги зборови. Да. Александар, еве, дали ти успеваш на некој начин да го кажеш своето мислење, доколку некој колега те праша за мислење, што мислиш, а тоа да речеме може да не ти се допаѓа толку многу, или кога станува збор за оваа професија, треба така да се биде конкретен и да му се укаже на оној кој што го прави тоа дека всушност греши и не е на правиот пат. Па во зависност, некогаш најдобро е, имам научено во текот на годините дека некогаш најдобро е за некој прашање да немаш одговор или некакво мислење. Но кога би било пријателски да може да кажеш некој совет, тогаш би го кажал нака искрено како што е. Да, дефинитивно. Веројатно и зависи на кој. Да. Некој можеш, на некој не, треба да процениш, да. Ангела? Ако се очекува од мене, јас предпочитам да го кажам искрено мислењето, ама пак како што каже и Милена, зависи од човекот и зависи како се ги доживува работите. Има некои се лутат. Да. Има некои не се лутат. Ако не сум прашана, тогаш не коментирам. Паметно. Паметно, да. Александар, кој е твоето прашање? Имате ли реченица или слоган кој секојдневно си го кажувате и вие како мотивација за денот и животот? Да, на Валт Дизни, дека се што можеш да, се што сонуваш и замислуваш, се можеш да успееш нормално, доколку се трудиш за истото. Така и јас кажувам дека секоја детска желба која сум ја имал и сон, сите ми се исполнети и секој таргет кој го поставам на почеток на годината, ако не таа година, другата веќе ќе успее, но секако работам напорно на истото. Никогаш не се откажувам. Така да, убав слоган, да. Ти благодарам секако. Ангела? Дали ти имаш така некој слоган кој што си го потребуваш, бидејќи има можеби некој утре кога и тебе не само што не ти се вежба, ама не ти се вежба ни со некој клиент. Ама за тоа тука е важна дисциплината. Мора да се направи тоа што е испланирано. А што си викам? Си викам you go girl. Така си се мотивирам. Така си you go girl, да. Тоа се тие зборови кои што те движат. Да. Така, професор, имате ли вие, така, бидејќи верувам, вашата секако работа е напорна, имате доста ученици, во смени се работи, не секој ден нели, Великден што се вели, не е секој празник ден. Да, секој ден не е ист, значи секој имаме проблеми, значи од различна природа, сето тоа треба да се совлада. И моја сентенца е never give up, never quit. Значи секогаш да гледаме, да успееме, значи да го извлечеме најдоброто што можеме. Се е со мотив. Значи најбитен е мотивот и желбата да се успее. Так. И се може да се постигне. Се може, така е. Ангела, кој е твоето прашање? Кога последен пат сте биле на кино и кој филм сте го гледале? Ова е многу интересно. Генерално не одам често во кино.
Ама последно бев на Барби и бевме со колешки организирани сите во розово облечени. Така? Да. И јас бев со другарки. И вие бевте во розово, Милена? Не бевме во розово, ама Значи ние бевме бевме битно. И како ти се допадна тој Барби свет? Па добар беше Барби филмот, ми се Girl. допадна. Има добра порака, всушност филмот. Да. Така тоа ми беше последно Која е искуство во пораката? кино. Пораката е дека не е само машки свет, него тука сме и жените и сите имаме права. Тоест сите имаме исти права. Него може да биде розово, а? Точно. Супер. Да, Александар, имаш оглед на тоа што често патуваш и дали имаш време ете да поидеш во кино, театар, има ли нешто или пак доколку тука си немал можност надвор додека престојуваш помеѓу тие некои паузи кога си повеќе дена надвор, имаш ли време да одиш Последен малку? пат паметам кога сум бил во кино беше да гледам анимирани филмови цртани. Тоа ми е некој филтер кога имам напорни месеци со работа и преферирам да идам само кино за да баш тој сат и пол се исклучам надвор од реалност. Да. Питајќи се пак колку без разлика на технологијата која што ја имаме и во домашни услови, сега има најразлични нели тие сараундизи кои што на некој начин ни го донесуваат киното во дома. домот, Да, и ама платформи. кога ќе меѓутоа кога ќе поидеш мислам во кино дека чувството е многу поразлично. Професорке, вие дали наоѓате време за кино можеби со учениците, дали Да. се дружите да знаете да поидете заедно во кино? Последно што гледавме филм, бидејќи сме во соработка со американското Катче, учениците присуствуваа, значи гледаа филм на англиски без сабтајтл. Дејството се одвиваше во 60-тите години за неравноправноста помеѓу црните и белите, значи расизмот беше темата и како во 60-тите и 50-тите години на 20-тиот век, значи црната популација немала право на образование, и тоа е, значи темата беше три другарки кои што успеа со нивната упорност да влезат да бидат научници на НАСА. Тоа беше последен филм кој што многу после гледањето на филмот го анализиравме на часови и децата беа, значи едно е да се учи историја, друго е да се види филм кој што ја доближува реалноста на тоа време. Дали низ овие работилници кои што сте ги имале со филм, дали да речеме дополнително се мотивираат да или им останува тоа некако знаење кое го впиваат, па сакаат и да го прераскажуваат и дополнително нели да дадат коментар на тоа, па тука се зголемо верувам и вокабуларот на изразување на дополнително нови зборови кои што ќе ги слушнат во самата проекција. Работилниците се многу корисни. Значи, децата сами се бираат, се селектираат, оние на кои што се надарени по јазик, има голем интерес и ги носам на разни предавања, панел дискусии, имаме соработка со EU House, исто со американското Катче, со што они го обогатуваат и нивниот вокабулар, а исто така се запознаат повеќе со американската и со англиската култура и јазик. Так, доколку Александр рече од мали нозе си знаеше што сакаш да бидеш, но доколку имаш можност да ја промениш професијата, што би сакал да бидеш? Мислам дека и следните 1000 животи, доколку ги има, би го работел истото. Така. Не знам како мал сакав да бидам пилот, тоа е нели она детска желба која растеш, но по првото моје гледање на настап на тиесто, така и ми настана желбата да проучам како е да се биде диџеј. Мислам дека не би работел ништо друго. Ангела, ти секојдневието ти е малку поразлично, работиш и друга работа, но некако ова ти е фитнесот ти е пасија? Да, јас имам сменато неколку професии за на крајот на денот да сватам дека ова е тоа што најмногу ме исполнува, така да би се задржала на ова сега не ми менјала ништо. Што друго сте работеле претходно? Не знам дали И сега моментално работам во фирма во дел за финансии. Значи финанси и фитнес, супер комбинација. Па добро, да, како да се изменаџира сето тоа. Да. Професорке, вие дали доколку можете да ја промените професијата, би направиле нешто друго, како можеме времето да речеме да го вратиме назад или
тука сте таму баш она кој што ве исполнува и работата која што работите со ученици. И да го вратам времето, сепак би избрала оваа професија, бидејќи многу ја сакам и многу сум посветена и им препорачувам на сите млади генерации кои сака може да влезе во просвета, е благодарна, бидејќи професорите се градители на идното општество. Значи, ние сме филтерот низ кој поменуваат сите генерации, потоа сум задоволна кога ги гледам моите ученици веќе реализирани, возрастни, поминале декади, така да... Да, а на некој начин и вие сте учествувале во тој процес. Во тој процес и во нивната реализација. Добро, да ги замолам од режија, ајте да започнеме со фотографиите на Галовски, да погледнеме што тој ќе сподели денеска со нас и да ги прокоментираме со збор 2. Ова е, верувам, твој некој настап во некој од финските клубови? Да, ова е во Тајланд, од последната турнеја. Како се вика клубот? Ова беше во Space Plus, еден од топ 100 дискотеки во светот. Настапувам веќе неколку години поред таму, исто и годинава имам закажано 2 настапи, еден на пролет и на есен. Колку луѓе собира во еден ваков клуб? Па мислам дека околу од 3 до 5. Од 3 до 5 илјади, да. Мислам, тоа е огромна публика. Да, огромна публика. Дискотеките низ Азија, затоа што и градовите се нели населени, се баш она огромни. Колку часа пуштате музика? Колку часа, да речеме, еден сет за професионален сет во овие клубови трае од 90 до 120 минути. И колку диџеја, да речеме, во текот на вечерта, бидејќи клубовите работат од 12 па до рани утрески? До 5. До 5 отприлика. И колку диџеја, да речеме, за една вечер настапувате? Па можеби клубот да си има свој резидент диџеј која отвара вечерта, една звезда која гостува од страна и диџеј која затвара вечерта или повеќе диџеи во зависност од каков е лајнапот, нели и сезоната. Дали станува збор за, да кажеме, некој празник тогаш во градот или во државата, дали е фестивалски настани. И луѓето си седат така до сабајле се журкаат. Се журкаат, да. Мал излеси филтерот секојдневието. Така, добро. Одиме со следна фотографија. Ова исто, да речеме, како изгледаат тие сцени, има доста ефекти. Дискотеките надвор од Македонија, посебно овие во Азија, Кина секоја дискотека, мислам дека е мега дискотека, така имам слушнато и како Тиесто мојот идол ги нарекува, дека дискотеките во Кина се нели мега дискотеки, има, мислам дека повеќе опрема онака визуелно гледано од било кој фестивал каде и да сум настапувал во Македонија. Така. И технички, каде да речеме ти е најубаво кога настапуваш или тоа е веќе друго нешто? Технички мислам дека по звук се најдобро спремни дискотеките и најсовремени во Јапонија. Не ме чуди. Целата планета е целата технологија и така? се прво, нели... Значи ли да речеме какво е озвучувањето во однос на... Дефинитивно. Мислам дека тоа е еден од клучните фактори за нели музиката да допре до има добар вајб, да. Што се не треба да е и многу прегласно нели за да ги избрка гостите, но треба да е на едно, да кажеме, совршено ниво, да може гостите да уживаат во музиката. Да. Затоа што верувам дека има разлика, сите ние кога сме излеге сме приметиле дека кога да речеме навистина добро озвучувањето, кога ќе излезеш надвор од дискотеката и толку не чувствуваш зуење во уште, но доколку е малку лошо кога ќе излезеш надвор од дискотеката, значи ти зуе во глава. Да, има отредента. Да, има одредена гласност која нели се смета како за здрава за слушање во тие затворени простори дискотеки и имаш нездрава. Нели колку подобар е звукот, толку и попријатно за седење да можеш да издржиш да кажеме 3 до 4 часа на истиот настан без утредента да имаш главоболка и зуење во ушите. Така. Еве вака изгледаат тие светски дискотеки. Какви фотографии? Плюс презимето, мислам сигурно е многу волко ќе се види твоето презиме или па може некој го извикува, не знам сега, имало можеби секакви ситуации, но е чест сигурно. Браво. Да. Добро. Одиме понатаму да погледнеме име во Скопје. Ова е тебе да те видиме, не само дискотеките.
Интересно е што во тие големи мега дискотеки диџејот изгледа премало затоа што просторот просторот е огромен, да. Добро, како се снаоѓаш се овие, како се викаат, миксети? Миксети, да. Да. И колку миксети имаш? Па тука има, да кажеме, два плеери, нели, едната миксета каде што се случува таа главното миксење. Сега ова би било секој пат интересно, толку миксети. Значи сега ти овдека да речеме имаш една трака, која што ќе речеме ја спремаш, а овдека друга е да оди и на едното преслушуваш нели следната песна што мислиш дека ќе се надоврзе на приказната што веќе се случува во клубот. Значи креативност има и во самиот момент да процениш, не секогаш нели според планот. Мислам дека умешноста на еден диџеј е да го прочита просторот и нели публиката за да знае што треба да биде следно. Нема една равенка нели на шаблон што можеш ти по истата. Така. Ако не е некој уште разиграл, значи треба некоја песна малку што ќе ги размрда. Малку психологија нели мора да психологија. Так. Да го прочиташ клубот. Значи уметноста и се создава и во самиот момент на самиот сет. Да, дефинитивно. Тука веќе е атмосферата на ниво. Според фотографијава. Добре, еве вака изгледаат. Ние имаме доста одлична публика тука во Македонија, дефинитивно. Секогаш имало уште од кога сум почнал да настапувам во Македонија, имало одредена група на луѓе кои што ја почитуваат далеконоската музика. Супер. Посебно сега и досадна по социјалните мрежи, мислам дека младите повеќе и повеќе слушаат електронска музика. Да, намислена многу убаво изгледа сите ова кое што го гледаме. Ние ете немаме тука вакви клубови, меѓутоа и немаме толкова бројност на луѓе, нели? Ама стварно е преубава фотографии, се многу убави. Абе да посакаш да пушташ, баш да отидеш. Баш така. Дава ли тоа, да речеме, дополнителен импулс, стимул кога ќе влезеш во таков еден простор каде што нели? Дефинитивно, нели, многу исто зависи артистот каква енергија ќе сподели, мислам дека тоа е некое огледало каква енергија ќе споделиш со публиката, нели? Мислам дека ќе добиеш фидбек, така. Тоа исто како некој пејач, нели? Ако е енергичен на сцена, добива поврат, ако е статичен, по друга енергија има, така што исто и кај вас диџеите веројатно. Дефинитивно, да. Сега има настани на пример во нели кои се случуваат надвор од наша контрола, на пример се случило некој немил настан, тој влијае депресивно општо на сите таму. Па да, лесно се пренесува енергијата. Се пренесува енергијата, да. Така. Некои немили настани на државно ниво, нели, општо влијаат на сите. Да. Да. А кај нас веќе само тоа се зборува и се пишува и да сакаш, не можеш да не слушнеш. Па се надевам дека со вакви настани пробуваме барем да бидеме некој филтер на секојдневието. Да се опушат малку луѓето. Така е, добро. Да продолжиме со фотографиите од професорката, од Маја, да погледнеме што таа ќе сподели со нас и да ги прокоментираме секако со збор 2. Ова е фотографија од гимназијата. Така. Ова е фотографија од мојот клас, значи на Крисмас на 25 декември направивме Secret Santa и разменивме подароци се со цел да се зближи класот бидејќи се прва година, да има повеќе пријателство и многу беше добре дојдено кај учениците и потоа имавме една заедничка слика пред елката во фојето на училиштето. Одиме понатаму. Ова е група на ученици со кои што минатата година го направивме проектот за патронатот на училиштето 25 мај. И ова е слика со нив во дворот на училиштето. 25 мај, порано беше ден на младоста. Да, ден на младоста, сега е наш патронат. Сега е ваш патронат. Јосип Броз Тито. Да. Ова е едно изненадување од мои ученички, кои што навистина пријатно изненадување. Знаат ли те? Да, знаат да ви изненадат. Знаат да ме изненадат. Верувам дека имате убава корелација со вашите Да, па тоа е резултатот. Тоа е резултатот, да. Знаат ли границата, да речеме, до каде? Знаат, значи почитуваат, си имаме кодекс, значи на месување, норми. Јосип Броз е добро школо, значи уживаме висок рейтинг, имаме голем интерес за ученици да се запишат во нашето училиште, паралелките се полни. Ова е малце опуштена атмосфера со пријателки, после напорен ден треба малце да се опуштиме. Така е.
Да се види дека и професорите знаат да се забавуваат. Така. Ова е дел од таа работилница каде што јас тука нели проекти прават на различна тема. Ова е фешн, значи имаме различни теми по нивни избор што ги изработуваат. Убаво. Значи тие си ги одбираат темите и заеднички по тоа. Да, јас ги менторирам и ги насочувам, они носат материјали и тука се искажуваат својата креативност. Значи ги пуштам самите да дојдат до израз. Ова е проект за музика. Тука некои од нив веќе се и како диџејот, можам да кажам, се занимаваат со пробуваат да бидат диџеи и они сами, значи сака да биде ова ретро проект за ретро музика. Сами донесоа стари цедиња, стари касети и да го направат проектот. Добро. Значи имаат различни интереси. Ова е дел од обука, работилница, која што се спроведе во Струга, во професорката Татјана Стојанова Иванова. Она беше ментор на обуката за дигитални алатки и нивната примена во образованието. Така. Ова е креација исто на моите ученици, каде што со минимални материјали може да направат нивна креација или ремек дело. Некои од нив планираат да студираат мода, значи модни дизајн. Еве, овие што се четврта планираат да се запишат во Италија на моден дизајн. Да, добро. Ова се моите деца, моето семејство. Ова е на семејна фотографија. 2 сина, една ќерка? Да, 2 сина, една ќерка. Сега имаме како реков? Да, синот е матурант, 4-та година, другиот е 1-ва година и ќеркичката е 8-мо оделение. Ова е колективот на крајот на обуката, тоа сме сликани. Крај на успешната обука што ја имавме во Струга. Ова е исто така обука која што се спроведе на Финки. Траеше 3 дена, бидејќи ние сме голем колектив. Така. Бевме по активи поделени, значи за дигитални алатки, нивно персонално употреба, значи зависно од предметот како. И беше многу интересна и корисна за сите нас. Така. Технологијата, да. Сега ние мора и ние да сме во текст. Да ја имплементирате. Да имплементираме, така. Да, некако тоа тој, да кажеме, популарно наречено како сленгови, кој што тој свич се случи за ковидот, каде што мораше да се некако брзо сите адаптираме на технологијата. Мислам дека некако стихино, не дека не сме употребувале, но тогаш навистина стана потреба и тогаш некако сите се свртевме и почнавме доста од тие алатки да ги користиме. Точно е, значи ковидот беше свич кој што фактички сите професори кои што беа обучени и не беа обучени мора да се вклопат во новиот тип на настава. И помага ли тоа во наставата? Помага доста, значи потоа многу побрзо да најдете материјали. Побрзо да најдеме материјали, да ги споделите. Да ги споделиме, побрза комуникација. Повратно да ви вратат тие. Зближување со колеги, значи по активи. Сето тоа допринесе ние да се сплотиме. Така. Ковидот колку што беше негативен, има и позитивни страни. Ама мислам дека е така за се во животот. Да. Дека има и позитивна и негативна страна. Го коментиравме она дека сте блиски со вашите ученици. Која да речеме таа умешност да се одржи таа граница каде што нели сепак близината треба да постои, но сепак треба да секој да си го знае своето место. Тоа е фактички умешноста на професорот како ќе се постави. Значи, ако професорот се постави и зависно е во секој клас, во секоја паралелка. Секоја паралелка ја доживам како едно семејство. Так. Значи, они сите зрачат со една иста енергија, како се они сплотени, како функционира тој клас. Некој клас е побунтовен, некои се помирни. Значи, умешноста и искуството ми налагаат да самата се модифицирам во секој клас. Так. И така да го изнајдам тој модус како да
бидете блиски, да бидеме но и блиска, меѓутоа секој сепак да се знае дека вие сте професор, а тие дека сте да почитуваат. Да почитуваат, така. Убаво. Одреша да ги замолам да ги погледнеме фотографиите од Ангела, да видиме што таа ќе ни сподели. Ангела? Буквално вежбање ќе биде првата слика. Ова е слика од патување и намерно одбрав една ваква со десерт. За уште еднаш да објаснам дека е навистина важна балансираната исхрана и без разлика дали сме на некој одреден режим или не, во ред е да изедеме и парче торта, и сладолед или било што. Да не мислиме дека не јадеш благо, значи јадеш и точно, особено на патување, мислам дека на патување не треба да си ставаме рестрикции и сето тоа може да се постигне доколку имаме навистина балансирана исхрана и ќе дојдеме до момент кога и да изедеме парче торта, нема да имаме грижа на совест, него баш добро ќе не дојде. Него ќе си уживаме, ќе си ја јадеме. Не, Ангела сигурно јаде торта и одма теретана наоѓа да извежба. И пак правам баланс. Или одма после тоа се некои чекори. Да, нешто мора да има сигурно. Да, еве уште една слика од патување во Истанбул. Умилен град ми е, па морав да споделам, плюс оваа ми е роденденска слика, сега ми се ближи роденденот. Па добра прилика беше да ја споделам. Да, значи може пак и си идеш уи. Да. Оваа слика е слика на Кеј, односно е скриншот од едно видео, немав конкретна слика од тука. Ама сакав да споделам за да ги охрабрам сите девојки дека освен тоа што е добро да вежбаат тежински тренинзи, многу е добро и да се испробаме силата. Многу е импресивно кога девојка ќе може да се крене на вратило или да направи пропаѓање на шипки. И наскоро ќе има прилика да правиме заедно вакви тренинзи на Кеј и се надевам ќе има доста заинтересирани девојки што ќе дојдат и ќе си ја пробаме сите силата заедно. Да, има разлика во тие тренинзи за сила и тежински тренинзи. Има точно, ова е со сопствена килажа и дури бара дополнителна техника, малку е потешко, ама со тренинг се совладува. Добро. Кога се сака, се може. Точно. Еве слика од теретана. Ова пред некое време имав снимање за видео, поспат се направи некоја слика. Така. И истава слика ја искористив на мојата веб страна. Мислам дека наредно можеби ќе има и една таква слика. Би сакала да ја споделам мојата веб страна, ако ми дозволите. angela.mk. Да. Моментално може да ми се обратат за персонални тренинзи 1 на 1 и во исто време се работи на подобрување на веб страната каде што ќе има можност за букирање онлайн консултација, се со цел да видиме дали повеќе би одговарало онлайн менторство или персонални тренинзи 1 на 1. Сето тоа ќе биде вклучено во веб страната, ќе има термини за консултација и исто така ќе има можност за директно да ми се обратат дали за персонални тренинзи, дали за онлайн консултација. Така. Добро, убаво. Ете за сите оние кои што се на ум да вежбаат. Да, е уште една слика од Кеј со истата цел, како што кажав претходно. Често одиш на Кеј? Па само преку лето. Преку лето. Еве една слика од теретана. Со оваа слика сакам да им објаснам на сите дека не е толку досадно во теретана вежбањето, како што можеби им изгледа на повеќето. Така. Не е само дигање тегови и фиксни справи, може да се направи тренингот доста интересен. Конкретно на оваа слика се вежба баланс и кога ќе се искомбинираат неколку вежби, се добива една друга димензија на тренингот, кај што ќе можат повеќе да уживаат отколку само да се вежбаат фиксни вежби, кои повеќето претпоставувам не ги сакаат. Слика на плажа. Освен Како тоа што мотивација јадам, за сега, пасите. освен тоа што јадам торта која патувам, вежбам исто така. Тоа не е задолжително, мислам тоа е индивидуално, некој сака скроз да си одмара, некој сака да си направи тренинг. Мене лично многу ми одговара кога ќе си направам тренинг на одмор.
не го правам дека морам, правам дека баш уживам во тоа. Надвор го правиш како аутор или? Зависи Или од локацијата и зависи каде каква си прилика има. Ова конкретно беше надвор. Или ти ги бираш дестинациите каде што во близина ти имаш теретана. Да, 100%. Ама тоа е нешто што мене ме исполнува и затоа го добре, практикувам, да. Како супер. И уште една слика од Истанбул. Ево А, го пресрет на Истанбул, Валентин што ни доаѓа. Ова ми е омилено Гледам ја место во дека ти градот. за следниот проден Да, да, очигледно. Ако убава дестинација во секој случај. Да. Е уште една слика од теретана. Ова беше дел од едно снимање. Правевме на маркетинг кампања за теретана парк. Сите фитнес тренери што сме правевме по едно видео, по спат направивме и по некоја слика. И ова ми беше мојата прва професионална фотосесија пред неколку години. И овој период е тој кога почнав баш посериозно да се занимавам, тоест да се посветам на персонални тренинзи. Така. Добро. Убаво. Еве ми ја веб страната, ова е моментално Да. почетната страна. Наскоро ќе биде. Со колку луѓе соработуваш сега, односно колку клиенти од прилика некоја бројка? Па тоа индивидуално зависи од период. Сега бидејќи работам и друга работа, клиентите ми се водат меѓу 3 и 5, за повеќе се нема време, зашто тоа се Да, но да, и Треба и треба да се посвети, не е тоа така. а секој клиент си има 1 сат само за него, така да малку ми е ограничено времето сега. Така. И така. Супер. Александар, има ли некое место, еве, Ангела ти кажа, Истанбул пустили некој град, некој клуб, некој фестивал каде што постојано би сакал да се враќаш секоја година? Токио. Токио? Да. Знаам дека ќе каже Токио, да, или некој град во Па и снегите Јапонија. се беа таму. Мислам ми била и ми останал детски сон нели да го посетаме и од 2018 кога почнав да настапувам таму, идам 2 пати годишно редовно и секогаш би се враќал. Од сите дестинации на светот кои ги имам посетено, мислам дека Токио ме враќа на фабричко подесување. Така, да. Супер. Да, мислам. Вие, професорке? Јас Њујорк, би го Њујорк? спомнала, да, бидејќи студира во Њу Џерзи и долг период бев таму и И знаете како функционира? знам, да, најбрз град на светот, космополитски, отворен град за сите, значи Иако моментално не е во најдобро издание од она што го гледаме во последно време. да, доста е Многу променето. лошо се менаџира, веројатно многу ѓубре и така натаму, но не е нешто што нас не е непознато. за Так. жал. Така, Тоа јас сакам доста да е кажам. променето, меѓутоа Њујорк би го издвоила. Меѓутоа, големото јаболко си е Big големо. Apple. Big Apple, си Па Big убави Apple. градови вака, кажавте да ви кажам убави Па дестинации. да, Истанбул, Токио, Њујорк, Браво, мислам. браво, супер. Да, ете доколку можеби некој има можност и се размислува каде и што да не посетил, да ги посети овие дестинации. Тука ете ќе ви се благодариме што бевте дел од Утринската здрава Македонија, што споделите сето она кое што виете професионално го работите и нешто дел од вашиот приватен живот. Да ви посакуваме многу успех во сето она кое што го правите и да се гледаме за убави работи. Фала ви. Благодарам.